Леп, вино и пченица се потребни за да се назначи денот на мртвите или во народот познатата задушница. Граѓаните на Штип веќе од изутрина подготвени за одбележувањето, велејќи дека денес раздаваат за нивните покојни, а рано утре ќе ги посетат нивните вечни почивалишта. Додаваа дека со ова ти им одаваат почит длабоко во себе. Па, најважна е пченичката и лепчето, и вино. Тоа е најважно, друго, тоа кој што сака. Па лукумче обавезно со лепчињето дијат, утричките малецки и внатре лукумче. Иначе вообичаено е кога си иде на гробишта да се запале свекичка, некои варат пченица и доста има обичај свештениците да го гробо да го подсетат. Умрени, умрената. Лепчиња, тие малите тутрички, лукумче, алва, денеска е посно, утре треба да е мрсно. Денеска е мртвена, утре е задушница. Па да ти кажам право, јас или денеска или утре, два пати не може, и денеска и утре се оде. Еден ден одам, или денеска ќе се раздадам дома, утре ќе одам на гробиште, или па обратно. Со ваквото дело, граѓаните истакнаа дека се верува дека има задгробен живот, а храната оди во чест на починатите, бидејќи како што додаваат, душата вечно живее. Па верувам дека има некој задгробен живот. Да се најде пред нив. Па веруваме дека оде кај умрените. Ама најбитно е лепчето, да се раздаде пченицата и виното. Тоа е најбитно. Душата е вечна и после одредено време дека ќе воскреснат. Така, тоа е верување на христијаните. И на Кумитровденска задушница се празнува секогаш во саботата пред празникот Свети Димитрија. На овој ден се посетуваат гробиштата каде што со молитва, пченица и лепче осветено со црвено вино се изразува помен на починатите.